Следејќи ги патеките на нашите предци, ние денеска треба да продолжиме со борбата за одбрана на македонскиот идентитет, нашето име, благосостојбата на нашите граѓани и да ја направиме Македонија уште поубаво место за живење. Процесите од минатото за иселување на нашиот народ да добијат реверзибилен тек и нашите македонци кои се распространети по целиот свет да се вратат во родната земја.